Лажна дојава за бомба во Основното училиште Свети Кирил и Методи во Кочани. Утринава околу 10 часот од полициската станица Кочани ги известиле дека пристигнал мејл дека е поставена бомба во училиштето во Кочани. Како што истакна директорот Драган Трајчев, простор за паника нема, бидејќи веднаш е извршена комплетна проверка. Децата од прва смена се евакуирани и е констатирано дека станува збор за лажна пријава. И во 10 часот инспектори од СВР Кочани дојде и ме известува дека во Центрот за известување на кризи пристигнал мејл дека во училиштето е поставена бомба. Веднаш е постапено согласно планот за евакуација, децата се евакуирани. Од страна на инспекторите е направено комплетна проверка на целото училиште и спортската сала и е констатирано дека станува збор за лажна дојава. Можам да кажам дека на училишниот мејл немаме никаква дојава, туку дека тоа е дојава во Центарот за известување на кризи во СВР Штип. Наставата ќе продолжи нормално втора смена. Вакви пријави за поставени бомби во училиштата имаше и претходно. Во Основното училиште Свети Кирил и Методи во Кочани пријава за поставена бомба имаше во 2023 година.